Како е подобро да бидеш, добронамерни. Да бидеш советник на Даниела или да не бидеш? Што е подобро? Би се нафатил по втор пат да ја советуваш нејзе? Види, јас тогаш бев, јас сум правник, мислам, сега не сум психолог, како да ви кажам, и не се сметам веќе за стручен да ја советувам, мислам. Јас одам накај дома, накај 22 часот навечер и се случи физички напад. Јас имав најави дека ќе има такво нешто, но така, тврдоглав и викам, ќе си одам. И се деси тоа што сум пишал против неа. Така ти рече, зошто си пишувал против Даниела? Да. И се деси тоа, после имав најава да гостувам, покана кај Радио Лидер и виделе они дека јас треба да гостувам таму. Пак ми се јавуваат дека не треба да одиш, пошто може да се деси нешто полошо. Ова е приврзаник некој до ДУИ, до Даниела, кој е? Да, и, нели, пошто немав поддршка од МВР тогаш, Оливер Спасовски беше на чело, беше запознаен, но не го интересираше. И престанав, не отидов на емисија. Добро, мислиш дека тој напад бил нарачан од некого? Се случува истиот ден. Се случува поради статусите што ги објавив јас. Сега која, мислам, за друга причина, зашто вчера не ме нападна некој или пред една недела или, не знам, 10, 15 години. Јас никогаш во животот сум немал физичка пресметка со некого.